И покрај тоа што високата политика е главна тема кај политичарите, решавањето на комуналните проблеми полека се исфрла како државен приоритет. Во Македонија секогаш имало ѓубри диви депонии, но последниве години проблемот ескалира, а тоа е проследено со кревање на свеста кај некои граѓани кои бараат итно решавање на овие проблеми. Град Скопје организираше, политичарите, административците, амбасадорите и учениците се приклучија во тоа што беше најавено како обшта акција против ѓубрето во градот. Чистата средина е една од суштинските европски вредности кои што треба да промовираме и треба да работиме на неа што повеќе. И на крај, бидејќи метлата влезе во високата политика, сакам јас да испратам еден апел до политичарите дека треба да се фатат и за ова вистинската реална метла. И градоначалникот Чилегов е свесен за проблемот, ги повика граѓаните да бидат трпеливи, а состојбата уште оваа година ќе се подобрела. Градот спроведе постапки, веќе се набавени нови контейнери со поголем капацитет од 3,2 литри, нови возила, нови корпи за џебен отпад, кои што ќе ги промовираме во текот на јуни месец кога ќе стасаат возилата. Централното чистење се одржа на паркингот спроти некогашен скопски саем. Многу насмејани лица и селфиња. Да ни го собира ѓубрето дојде францускиот амбасадор Тимоније. Ракавите ги засука и Шилегов и Османи. Градоначалникот лично се увери дека шахтите и воопшти на центар не се отворени и исчистени со години, а институциите пред него се ја префрла одговорноста за таквата состојба. Ова гужва за чистење сама се расчисти за 10 минути од почетокот на акцијата. Останаа да чистат само неколку вработени во комунална хигиена и активистите од граѓанските здруженија. Административците со зелени маечки излезени од работа место да чистат на терен, можеа да се видат по блиските кафеани.